Ние мора прво да ги донесеме законите кои што се исклучително важни за еднината на оваа држава и после тоа да одиме на избори. Тоа е ставот кој што го имаме и како влада и како партија од првиот момент до денеска, така да сите овие законски решенија, пред се Законот за јавното обвинителство, кои што треба да дадат дополнителни позитивни аргументи во носењето на одлуката на Европскиот совет да започнат преговорите со Европската унија, треба да биде приоритет на сите политички партии и на секој пратеник во собранието. Ако иднината на оваа држава не е приоритет, јас се прашувам што е тогаш приоритет. Дали приоритет може да биде некој политички интерес, личен интерес, или треба да сите заедно се насочиме кон интересот на државата. Ние стоиме цврсто дека интересот на државата е број 1. Премиере, какви се релациите со ДУИ и со кои партии планирате ново парламентарно мнозинство, доколку дојде до тоа сценарий? Ние имаме коректни релации со ДУИ, јас очекувам дека така како што ја започнавме коалицијата, така и ќе завршиме во однос на и овие законски решенија и јас очекувам токму во тој дел да се донесат и Законот за јавното обвинителство, очекувам дека нема да имаме дополнително неразбирливо одложување во собранието постојано и на седници и на дебата по однос на овие законски решенија и на тој начин да дојдеме конечно до она што сме го договориле, да се финализираат овие законски решенија и да одиме на избори. Доколку ДУИ не е во игра, кои се другите партии кои се планирани? Не, сега разговараме во однос на носењето на законските решенија и во однос на завршувањето на договорот кој што го имавме за распишувањето на изборите. Така да тоа е наш приоритет и тука сме насочени. Ако дојде до тоа да се обструираат решенијата, тогаш ќе седнеме, ќе разговараме и ќе видиме кои ќе бидат. Има ли условувања од страна на ДУИ? Има ли условувања за усвојување на законите за обвинителство? Ние ги поминавме на владата заеднички, консензуално, тоа што е договорено на влада, тие се исти законски решенија и таму јас не очекувам ни една од политичките партии кои што се дел од владата дека ќе прават промени внатре во собранието заради тоа што тоа е усогласен текст. Зошто тензија тогаш во собранието? Па видите, кога доаѓаат избори, секогаш има тензии. Мисля дека преку тензии ќе добијат повеќе политички поени, не мислејќи дека на тој начин ги разочаруваат можеби граѓаните во однос на влечење на вакви потези, заради тоа што многу е лошо да препознаете некаква личен интерес, лична игра која што е во ситуациите, отколку да застанете цврсто и да го штитите државниот интерес и интересот на граѓаните. Самиот генерален секретар го изјави ова во емисијата Кликпус дека дотуку има обструкции за законот на СЈО, ќе има ново мнозинство. Па ништо поразлично не кажав и јас сега. Јас реков дека се уште сум убеден дека тоа што сме го договориле, дека ќе го реализираме заради тоа што тоа е најдобро за државата и за граѓаните. Ќе учествувате ли на лидерската средба која најави председателот на собранието? Во однос на гласањето за распуштањето на собранието е јасен став на Социјалдемократскиот сојуз. Сите законски решенија за кои што сме договорени и кои што се важни за еднината на оваа држава мора да бидат донесени пред распуштањето на собранието и после тоа ќе го распуштиме заеднички. За лидерската? За лидерската средба да видиме дали ќе се организира, кога ќе се организира и за тоа ќе одлучи нормално раководството на партијата. Доколку да речеме таа точка не стигне на дневен ред, менува ли тоа нешто во општата ситуација? Таа точка на дневен ред е денеска во 15 часот и треба да се работи по неја, да се заврши. Јас очекувам нов предлог од ВМРО-ДПМН, да се избере нов министер и да продолжиме понатаму во изборниот процес.